Kostriko Kolo, može, može, poveli, dobro dojde. Sletka praviš? Da, da, da. Po moje vreme poveke na rabu se beležeše. Beše to vreme, Striko Kolo. A i luge to ne se tije, kako porano, so obraz, so karakter. Sega treba da učiš, očite četiri da si ga otvoriš ako sakaš pari da spešaš. Taka, taka, sinko. Mi se bendisuvaš. To si beše poubavo. Nemaše togašni melnici, mernici, kako li se vika, a? Menici, Striko Koljo, menici. Taka, taka, menici. Dobre. Zaboravi, zašto su dojde? Mi tekna. Чув дека си варел тазе комовица. А ти ме знаеш колко сум мераклија. Стреко, Коро. Од много години се вака те думам. Пуште од дете. Е, мој синко, овој век ти е лажовен век. Зато ја ти пи и на друг лошо не мисли. Добро дојде, Стреко, Коро. Добро те најдов, Герко. Како си? Дај прво да цврцнам, па после за здравје прашувај. Повели, Стрико Коло, повели. И ајде, живи, здрави, на радост да тргне. Господ да повели на венчавање, на крштевање. Амин, дај Боже. Ше рајно, при таква ракија не ми се седи вдовеце. Ере, Стрико Коло. Остави, Стрико Коло. Си ги поминал 60-те. Имаш внуци женети. Или шега тераш? Си ја имаш до тебе, зато така велиш. Снај, внуци, нека се живи, ме слушат. И смет ми чинат. Греф на душа да се поплачам. Ама се рекло, каде што жени на рака чеша, а друга не. Е, леба ми да најдам нешто ни многу младо, ни многу старо, ке се женам. Па после, нека се лутат децата. Заборавив зошто сум дојден. Ми текна. Јордане, јас сум дојден за Симка. Ако е среќа да ми биде сна за внук ми Јован. Го знаеш Јована од брат ми дете? Млад, здрав, работен. Кажи ми, Јордан, ама со еден збор, бидува или не биду? Бидува. Каде? Нема што. Јас кога ќе кажам, ќе се согласи. Ајде, викни ја, синка. Кажи ми, Јордане, што е ред за мома да се даде. Адет ти е, адет ми е. За Симка, што сум ја хранел и гледал, ќе дадеш 40 лири готови пари. 5 чифта кондори. 1 кат руба промена. Појас. Саат со кјустеко сребро. Чек, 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 чек. Колку за парите, ич не ми се бендисуваш. Каде се чуло 40 лири, мома да се купи. Злато е то, ама Симка е чорбаджиска келка, тешко гази. Кукучени името. Кажи ми, Јордане, ама со еден збор.
za 30 liri biduva ili ne biduva? Biduva. Не за друге, само што ќе речат комшиите кога ќе чуе. Гледа ги, чорбаджиите се патиле како джамба си загуши. Машала, машала, си пораснала голема. Слушай, Керко, еле, стрико ти Колјо, сака да му биде сна за внук му Јоан. Го познаваш? Го познава. Само од малечко... Милуваш ли да појдеш за него? Татко, ти знаеш... Немој после пред попот да вратиш. Татко, ти знаеш... А каде татко ти знае, кој друг ќе знае? Одили. Одих. И? Не биде. Не. Знам јас. Пари им требаат пусти да им останат. Ти знаеш, Костадине. Уште од старо е така. Да ве плаќаат. Купуваат. Ама зошто? Зошто тоа сакам да знам?
Срамота е тоа што се прави со човечкото срце.